Малку млади во Македонија се гледаат како лидери на младински, локални и национални организации. Ова е заклучокот на Центарот за меѓукултурен диалог, донесен по едногодишно истражување во партнерство со неколку балкански организации. Во Македонија исто е различно во зависност од тоа каде точно се наоѓа младинската организација и во зависност од активностите понудени. Меѓутоа, до некаде малку е воспоставено дека не секогаш сите млади сакаат да учествуваат во тие раководни тела. Дел од нив се заинтересирани за други активности, дел се заинтересирани за поголемо вклучување во раководни тела и тела за одлучување. За разлика од кај нас, поголем интерес кај младите има во поразвиените европски земји. Белгија, например, бидејќи постои голем број на меѓународни организации, учеството е многу по-често и различно. Има прави тоа што имаат локални канцеларии регистрирани во Брисел и начинот на функционирање е различно. Во младинските организации кои што се локални и работат на локално ниво, помало е учеството на млади, при тоа што имаат и помал опфат на млади во секој случај. Во истражувањето учествувале над 200 младенски организации ширум Европа.